Јавната безбедност е стабилна и сите случаи кои се пријавени се процесуирани, а полицијата останува максимално фокусирана кон превентивното работење и интервенирање на терен, соопштуваат од МВР. Според оперативниот штаб на МВР, до 13 часот не се забележани поголеми инциденти на избирачките места. На подрачјето на СВР Скопје, во средното училиште Кочо Рацин, било прекинато гласањето во 8 часот и 27 минути, затоа што еден гласач, откако гласал, го фотографирал и искинал гласачкото ливче. Лицето е приведено во полициската станица Ѓорче Петров, а гласањето е продолжено. Во Охрид на гласачко место претседателот на избирачкиот одбор пријавил дека на 100 метри од гласачкото место лица агитираат. На гласачко место во Струга е пријавено дека алкохолизирано лице, претставувајќи се како наблюдувач, подолго време се задржал на гласачкото место, не дозволувајќи на лицата да гласаат. Лицето е приведено со 3,6 промили алкохол во крвта и задржано до негово отрезнување. МВР информираше и дека во населба Шуто Оризари диви таксисти со 14 патнички возила превезувале патници до гласачките места и агитирале, додека во ходникот на основното училиште Браќа Рамиз, група од пет-шест лица на гласачките места сугерирале гласање за одредена политичка партија. Во село Брест е забележано како од возило се дели пари на граѓаните. Истото возило покасно е забележано во општина Бутел и се преземени мерки за расчистување на настанот. На избирачко место во Долно Седларци, лицето И.Т., вработен како обезбедување во Тетово, агитирал на гласачите за одредена политичка партија, пошто се преземени мерки за расчистување на случајот.